На големата роденденска прослава, потом монографијата «Нови хоризонти» на повеќе од 200 страници, пишуваат авторите и режисерите кои изминатите години работеле во Битолски театар, а уредник е Билјана Крајчевска. За големиот јубилеј на театарот говореше покрај директорот Валентин Светозарев и битолскиот градоначалник Владимир Талески, кој за време на својата кариера како актер ја одигра улогата на Хамлет. Да ви кажем искрено, не знам и самиот зошто, до ден денеска, еве, трет мандат, секој ден одам на работа како градоначалник и се уште мислам дека сум на привремена работа во Обштината и се уште се чувствам како член на Народен театар од Битола. И тоа чувство никога што ме напушта, напротив, се засилува и често пати едноставно добивам еден чуден инстинкт. На 14 ноември, секогаш на овој ден, сме имале можност да одиграме некоја представа, да направиме нешто за нашата публика. Тоа сме го правеле максимално добро и сме го славеле нашиот роден ден. Најстариот и, да не ми забележат гостите од другите театри, и најдобриот театар во Република Македонија, Битолскиот народен театар. Првиот Хамлет од Шекспир во Македонија беше поставен токму на театарската сцена во Битола во режија на Љубиша Георгиевски, а улогата во далечната 1963 година ја одигра големиот бард на македонското глумиште Ацо Стефановски, реномираниот македонски режисер Љубиша Георгиевски, кој оваа година одбележува 55 години работа, го истакна значењето на битолски театар, најавувајќи новата представа Геноцид, која после Скопје ја поставува во Битола. Ја паметам првата и втората представа на мојата, 45-та година. И треба таа сцена да се спомни, затоа што не верувам дека овде има човек кој се сеќава, нема толку години за да може да се сети на таа прва. Мислам дека беше втората представа, поред. Она што ме исполнува со носталгија, а што веројатно нема да се спомни нигде, за моја голема жал, е нашата театарска зграда. Друго што да ви кажам, јас иначе сум лично, навистина среќен, што ете така удеси господјата Талија, за која е да мој колега на времето рече дека ми е тетка, не ми е тетка, а удеси така да точно прославата на овај театар во кој ги заработи првите пари за цигари. Кога имав 17 години, овој театар слави 70 годишница, а јас славам 77 години живот и 55 години работа. Фотомонографијата «Нови хоризонти» ја промовираше режисерот Дејан Пројковски, кој во моментов ја режира представата «Прогледување» во Битолски театар, а на промоцијата се присети на своите почетоци во театарот и љубовта кон истиот. Голема е честа за мен и возбудата да бидам промотор на монографијата на Народниот театар од Битола, со оглед на тоа што сите ние кои што потекнуваме од Битола имаме слични приказни, како што раскажа професорот Љубиша. Сите наши први спомени, први средби со театарот се токму на сцената на Народниот театар од Битола. Јас секогаш во себе ја носам споменот на тие детски денови кога, движејќи се низ фундусот, низ костимите, низ реквизитата, некако ја гледав таа магија, тој еден волшебен свет кој што за време на представите оживуваше. Всушност, од тогаш некако ме фасцинираше моментот на една група на луѓе, на едни сонувачи кои што во тој момент ја раѓаат представата, ја создаваат уметноста. Ме фасцинираше секогаш кога ќе го слушнев гласот на инспициентот во Битолскиот театар за почеток на представата и кога ќе се случеше тој нов свет на сцената. Секоја монографија театарска сметам дека е како каменот на Сизиф. Секоја монографија стигнува на врвот на планината, тоа е доказ дека патот е успешен и веќе од утре треба да се создава нова монографија, нови представи. Од првата представа на службен македонски јазик Ѓорѓе Магаревски од Владо Малески во 1944 година, па се до денес на театарската сцена играле на 200 актери, а театарот гостувал на сите континенти, освен во Африка.